Извештајот за човекови права изготвен од Стејт департментот повторно посочи политички затвореници во Македонија. Новинарот Томислав Кежаровски и председателот на општина Центар Миодраг Шиповиќ. Кежаровски го чека затвор, беше во притвор, а Шиповиќ е сега таму. Мерката притвор се злоупотребува како казнена мерка. Оваа повреда на човековите права се констатира во сите извештаи досега изготвени од Народниот правобранител. Домашни и меѓународни организации редовно апелираат за решавање на овие состојби, но институциите не препознаваат вина. Во меѓувреме, Македонија губи на големо пред Меѓународниот суд за човекови права во Страсбур за неосновано држење во притвор и затвор. Невладината организација Транспарентност Интернешнл Македонија се обиде да истражи колку вакви случаи имало во изминатите години, колку пари платила државата и колку луѓе биле фрлени во келија надвор од законите. Податоците на судот до кои дојде Транспарентност покажуваат дека 97 луѓе биле неосновано притворени од 2010 до 2013. Петорица биле неосновано осудени, а шесторица биле неосновано лишени од слобода. За сите нив државата платила одштета од речиси 4 милиони евра или по околу 500 денари за секој изминат ден во притвор или затвор. Но штетите по буџетот се едно, а штетите по оние кои ги искусиле македонските затвори се сосема друга и мачна приказна. Во критиките за земјава кои доаѓаат од меѓународните организации покрај политичките затвореници и злоупотребата на мерката притвор, редовно не се забележува и за тортура и катастрофални услови во затворите. Скоро секоја година констатираме дека тој систем е слаб. Со зборот слаб ги опфаќаме скоро сите сегменти. Факт е дека нешто е направено од формално правен аспект на поставеноста на тој систем. Меѓутоа, исто така е факт дека тоа не е доволно и треба да оди уште понатак. Овде пред се мислам по однос на тоа што значи преземање во нашата правна регулатива на европските затворски правила, кои се многу битни. Најголемиот дел од представките кај Народниот правобранител се токму за загарантираните права на осудените лица. Тука кај нас знаеш што е проблемот највише проблемот, а сите знаат и сите го знаат тоа, што кога некој е за обид за убиство или силување, тие ги спојат. Пример, некој за кражба. Тој го стават во исхош со тој што има 3 убиства или силување. Тука нема куќен ред, како што има во затворите, што викате. Имаме куќен ред, па треба да се почитува. Да, треба да се почитува. Ама како и прво треба тие луѓе да се сместат на друго место, а не да се во ист кош. Ова е дневникот на затвореник од Идризово. Не можевме да го снимаме, но тој писмено ни опиша како е да се биде зад решетките.
местото што веќе 7 година е негов дом. Оваа установа е се, освен поправен дом. Ова е еден штаб каде се заработуваат пари од сите страни. Сега, за да сватиш зашто ти зборувам, треба да знаеш како изгледа овој затвор. Зградата има 9 крила. На третиот спрат се сместени оние доживотно осудени и таму чуварите тешко можат да воспостават контрола. За условите, што да ви кажам, катастрофа. Сапун нема, вода нема, обично струја нема со саати. Бифето е празно, а ако има нешто, тоа е прескапо. Цигари во трафика се 50 денари, а овде 60. Се жалев, па ми рекоа, ако не сакаш врати ги, па друг ќе ги купи. Рекет на сите страни. Со силата тераат на се. Еве, на пример, телефонот на спратот не работи веќе 5 месеци. Картичка нема каде да купиш. Тогаш ќе купиш мобилен, ама тоа е забрането. Командирите ги носат и ги продаваат мобилните, а кредити ставаат дилерите од парите што наркоманите им ги даваат за дрога. И така се врти во круг. Лаптоп чини 3000 денари за да ти го внесат. Телефон да се земе, да се внесе внатре, беше од 100 евра до 400, се зависи. За 300 евра јас си ја купив собата. Му дадов и подарок на чуварот, па затоа во ќелија сум само со уште еден затвореник. Оние што немаат купено ќелија се по 6-7 луѓе, а на други места и по 20 затвореници. Не можеш да се поместиш, па дури и чекаш ред за решото што го имаат во собата, кое иако е забрането сите го имаат. Во 6 часот се оди во мензата, ама таму никој не оди, освен ако треба да се носи дрога на некој. Ова е реалноста во која живеат македонските затвореници, а во неа често завршуваат и невини лица. Правосудниот систем останува еден од најголемите предизвици во македонските демократски процеси.